Со одлука на Комисијата за жалби при Фудбалската федерација на Македонија се потврдува одлуката на Дисциплинската комисија на Фудбалскиот клуб Металург, со која 7 играчи на овој клуб, помеѓу кои новиот голман на Штипска Бреганица Давор Талевски и неку поранешен член на Металург, се суспендирани и во период од 6 месеци немаат право на настап ниту за Металург, ниту за кој било друг клуб на официјален меч. Проблемот се јавува овде, затоа што Бреганица пред една недела потпиша договор со овој голман и сметаше на неговите услуги. Каков ќе биде епилогот, од оваа ситуација ќе се знае наскоро. Но големи се шансите, Бреганица повторно да бара квалитетно засилување на голманската позиција.